Ама побрзай. Ама побрзай, јас да те треба да трчам по тебе, а не ти по мене брзаме. Ајде. Еве да одиме. Ама одиме, ама треба да побрзаме, а не да одиме. Далеко е чаршијата. Кујунџиите ќе затворат додека да отидеме, може и затвориле. Зошто толку да брзаме? Неле, зошто толку да брзаме? Носи ме злато овде. Носи ме. Не. Сами жени сме. Сами. Ако не сретне некој, ај, ке ја украде и ке не отепа некој. Да одиме, да најдеме некој кујунџија да ти направи гердани, брстени, па да те омажи баба за некоје убаво, богато момче. Ајде, ајде, пред мене сега јас да трчам по тебе, не ти по мене. Шуба и работи слушнав. Две кокошки со златни јајца. Ај, сега знам што треба да направам. Ќе ги следам и ќе ги застанам, сет не знам што да им речам. Не знам да се чудам. Да си побрзавме, плашна ке меша да си побрзавме, ама не ме слушаш ти мене. Ти мене... А. О, добар ден, тетко. Добар ден, синко. Добар ден. Само не ни еден муабет, брзаме и имаме работа. А, кај одите? До чаршија, до чаршија. И шо така до чаршија, а? Имаме работа. Имаме работа, си имаме една работа. Така. Молчи, мило, мило. Добро де, добро, ако Арнушо ме сретна, оти јас од чаршија идам. А, отам. Е, дуќаните ви затворија. Ајде. Затворија, еве, веќе денот. Толку рано, а? Ти реков, ајде, побргу. Ама ја гледаш, и сегаш. Не карај го, девојче, воде, и утре има ден. А. Одете дома, утре ќе појдите, ако не ви е за брзање работата. Така, бевме решили за денеска, ама... Ами, да се вратиме, а? Ајде да се вратиме. Ај, одете со здравје. Ај. Арношо ве сретна, пати. Убо што не сретна. Ќе одевме бадила и ќе се враќавме, и утре пак ќе одевме, и пак ќе се враќавме. Ти велев побрзај, ајде побрзу. Сега. Да ги следам, да видам каде живеат и кај ќе ги остави парите и ноќес кај ќе си бидам побогат. Thank you.
Ne. Ne, ne, ne. Vaka, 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 vaka. Lele, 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 otide se, lele. Što ti je, babo? Lele, što mi je? Ne me prašuvaj, čedo, što mi je, lele, otide se. Ukrale, gi ukrale zlatnicite i svega, otide, otide, a gerdani, otide, a opet. Ti dva prsteni, prsti da mu se isuša, da dade gospod na toj što ga izede. Oh, lele, što da pravam, Gerko? Što da pravam? Če odam kaj kadijata? Kaj kadijata će odam? Može toj ki mi pomoži? Drži go, drži go ova, lele, lele. Poleka, mori želobe, oti takav leguvaš bez red, a? I šo si se razvikala i rasplakala, ušće ne vlezena, poleka! Prošte, vaj Kadiju, prošte, vaj što ti doneva mama na golema maka, sum na golema maka. Se otide, Kadiju, se! Poleka, žena mori, javaš, kaži mi poleka, se pored kako bilo, šo bilo, od kogo bilo, za da možem da razberam šo se slučilo, da vidam da li možem da ti pomognam. Vaka beše, Kadijo, moja domakin, koga umre, ne koga umre, pred da umre, mi ga dade ove zlatnice, škezence to mi go dade, i vaka mi reče, su golema maka gi pečaleše, kutrio toj su kakva maka gi pečaleše, of lele, koga umre ne, nekoga umre, pred da umre, mi go dave to, a kesence tu i reče. Što, što reče? Mu miće to koga će porasti. Aha. Da go odnesam ova zlato, kaj kojunđija mi reče da go odnesam, kaj zlatar, da mu napravi na momiće to more obetki, more gerdani, more i niza vaka da mu napravi, prsten da mu napravi, za da liči, da može momiće to da mi se omaži vo bogata kuće, za bogato momiće. E pa, mnogo ubo ti kažel domaćino tvoj, i šo svega? Kako što reče, tako i napraviv me, tako, Stanev me, aj ova, aj ona, aj ova, aj ona, deno to ti da i trgnav me, koliko ljudžijeta. Gizedov me, zlatnicite, vaka gi pikinav, nikoj da ne gi vidi, Kadijo. Ama, ni kaže, a zatvorile, kojunđijite, dućanite gi zatvorile i... Jadno da ako bile zatvoreni včera, pojdi utre. Si se vrativ me nazad doma. Si ga izvadiv zlatnicite i ga staviv tamo, kaj što sekoga si stojat, si ga sokriv zlatnicite i... I šo i? I se razbudiv me, ajde će odi nekaj kujunđijeta, daj ga zeme me zlatnicite, op! Gi nema, Kadijo, gi nema, gi ukrao, nekoj gi ukrao. Aman, mori ženo, ić ne ubava rabote, mnogo grdo. I sega, Kadijo, kako Boga te muvam, praviš to kje praviš, ti umen čovjek si, jaren čovjek si, pomogni da gi najde me zlatnicite. Dobro, mori ženo, ti vide nekoj kako gi krade? Ne. A devojče to čulo nešto, videlo? Ne. Drug nekoj videl nešto? Ne.
vidi, ženo, ja pravo da ti kažem da mislim da sam saglam kadija. Ama vaka bez nekoj nešto da videl, da čul, ja skradec od Aramijeta ne možem da go najdam. Zako razberam nešto, ki ti kažem, ama da ti kažem pravo, ova može i da potraje. I? Abe vi je da ste živi i zdravi, za zlatnici te, može da se najdam. Aj se, odi mi su zdravi, ajde. Ama, čekaj, Kamio, samo toliko, samo to, a že mi go kažeš? A mori, ženo, pa koliko sakaš? Sve što trebaš, ja ti kažem. Ajde, sega, odi si sutra. Ostaj me da mislim. Majko! Ostaj me da mislim. Ne, što moram da dođem? Ajde, odi, odi. Što moram ja smislim? Ode, čarike, Majče! Dobar den. Dobar den, sinku, dobar den. Dobar den, dobar den, može tebe da ti je mene. Mi je crn den, mi se stemnilo, pa mi je crno, pa mi je temno, pa ništa ne gledam od maka, to je dobar den. Aman, daj Bože, majče, tebe da ti je dobar aman, me. Aman, mori, majče, mi mene denot mi ubav. I da ti vidi ubav. Ti što si se rasplakala tako, što si se zatrčala, mi kaži ako imaš maka, može ti ti pomognem. Lele, koji će mi pomognal? Odkaj kaj dijeta se vraćam, toj ne može da mi pomoži što ima sila, ima vlast, ima zapti, ima zandan, ima se. I mi reče, ne može mi, toj ne može, ti kaj mi pomogneš. Čekaj, mori majče, Arno što se sretnavme se ja takad, da ne si otinime, da si zaminime, pa ništo da ne napravime. Štum kad dijeta ne može da ti pomoži, mi ti kaži, poleka, kaži da te čujem, što se slučilo bilkim, kje najdi mene koje čari. Da ti kažu vam? Kaži. За ова работа тебе да ти кажува. Всяко е закажување, кажи. Јас не мислам лошо да ти направам. Не, не е закажување работата, ама хајде, кажам, може, ќе ми олесни на душата. Ета. Не, да ти кажам, вака и вака. Со внуката тргнавме, некој златник имав. Тоа ли е маката, мори мајче? Ами, о, ти плачеш. Ти реков дека не треба да плачеш, ако е тоа маката. Ич гајле да не береш. Ќе му го најди мечарето. А, како? Не треба ни да му обара мечарето. А? Сега ти ќе си ојш дома. Аха. Ќе си легнеш, ќе си се одмориш. Аха. А за ден-два, кај дај, златниците сами дома ќе ти се појава. Леле, ово е будала, јас побудала. Ај, кому му кажувам за маката? Сами ќе си дошлем, ти ти, јас немам друга работа. Ај, оди. Со тебе! Ти, и јас не сум тоа, јас не сум тоа. Оди ми со здравје и за ден-два. Опули се таму кај шо и чуваше златниците, па да видиш, али се појавиле, али не се појавиле. Та ти се многу години, Ефенди Кадио. Да би се многу. Добар ден. Добар ден, де. Шо вака кај мене бе пео? Јас, Ефенди Кадио, малку сум настинат, а друга мака немам. Па шо бараш кај мене? А не, не за мене. За мака од други сум дојден, Ефенди Кадио. Кажи, де. Си бркав работа по сокаци во Ефенди Кадио. Туку едно време ја гледам од кај тебе бабу излегува бабата Шенка. Беше кај ме. И ја гледам таква целата натажена, расплакана, измрсулаена. Си имала мака жена, те ја прашувам, што е бори баба Шенке? Таа вели на голема мака сум синко, не прашувај. Имав неколку златници, па некој ги украл и дошла кај тебе, ама... Крадецот не сте можеле да го ватите. Па не можам, бре, Пео. Кого да затворам? Кога нема сведок, што се вели, никој ништо ни чул, ни видел. Кого да затворам, бе, Пео? Тебе? Е, не мене, Ефенди, кади оти мене да ме затвораш? Јас не сум кабајет. Јас за друго дојдов. Дојдов сега, ако можам некако да помогнам. Е. Што сакаш да ми кажеш дека ти знаеш кој е Арамијата?
Ja са Рамијата кое не знам. Арно, ама друго знам. Знамо ти кај да е за некој ден, а Рамијата сам кај тебе в затвор ќе си дојди. Море пео. Абе ти си бил лептен, шлакнат. Абе кај би дума таа работа? Абе кој улав, а Рамија ќе дојди сам да влези во апсана? А? Та работа не би дума, бе пео? Вся, може до сега не се видело, ама затоа от сега ќе се види. Вака ќе направиш. Јајде, де, зборувај да чујам. Хајде, седи, седи до мене, седи поблиску до мене. Вака ќе направиш. Луѓе! Слушнете ме, ваму, што ќе ви кажам. Јас, кадијата ваш, го фатив најголемиот Арамија во местово. И ќе ви кажам кое? И троманецот Пео е најголемиот крадец во местово. Кој сака да го види, да го плука и да го резили, нека појди во зонтаната моја, ќе го види таму како лежи, окован во тешки пранги и синџири. Луѓе! И мајката, шо убо се погоди, јас да крадам, а некој друг затвор место мене да оди. Ова изгледа ќе дае некој будалетинка, шом цапнал во занданата на кадијата. Море, не можам да го најдам на дивелото, јаже што го имам, без силката сама да му ја направам. Тадио, честит, Тадио, до земја вака ти се поклонува, што го фати Рамијата, да го видам, да го видам, честит, Тадио, да го видам, очите вака да му ги извадам, несретна. Па ми вели, не бери гајле, парите сами дома ќе ти дојдат. Што ќе украл, ги украл, ме начекал будала да ме прајат, па уште мајта псигра со мене, парите сами ќе ти... На бесилка, јас бесилката ќе му кажам, јас јажето ќе го... Сус, ќе го... сус, ќе го... полека, ќе го до, не сам... полека, јаваш... Каде, каде да ме однесеш, сега, сега... Да ме однесеш, да го видам очите, да му ги видам, зак. Жено, по, сега ќе те одведам. Ајде. Ќе ме одведиш? Леле, само држи ме, Тадио, држи ме да не го... Оди пред мене. Леле, гртлено ќе му го изо... Оди пред мене, аман! Каде, Тадио, каде? Ти реку, каде, ќе те одведам, не го видиш? Еве, тука, еве, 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 каде? Каде? Чакам, керата ме, тука ме ше ме? Како, тука ме ше ме? Каде? Овде! Леле! Овде! Ама ли жену избегам? Што? Ах, кера! Избегам! Како можем ти избегам? Како како избегам? Ба, ви тоа ја сратат отврем Астра жалите. Ах, кера! Астра жалите, море Тадио! Море Тадио! Сега јас ќе отидам на Сретцело и ќе одам по село и ќе држам по сокаци и ќе кажам некој лепот кранец избегал, избегал, заклучете се и попнете и пече и така и се! Попнеше! Како може да избегаме? Луѓе! Луѓе, жени избегал! Избегал најголемиот Арамија и троманецот Пео на внуката моја што миразот и го украде тој! Затворајте прозорци, затворајте врати, порти, катинари, клавајте! Избегал! Леле! Јас ако го фатам, јас најдебелото јаже од визба ќе го истам и вака ќе го обесам! Е! Мајката, абе ова изгледа, јас го мислев за будалетинка, ама излезе оти, вистина бил баш Арамија, шом вака кадијата, исплашен вика, дури и по име оставил да го кажат, изгледа ќе да е некој голем Арамија.
ама поголем од мене не е. Сега ќе го сретнам и ќе видиме кој е баша Рамија во местово. Стој! Шо е, бе? Разбрав оти ти си бил Пео и Троманецо и си бил баша Рамија во местово. Е, сум. А слушај, немој си кажал ти некому дека ме имаш видено овде, дека се шетам ваму таму, овде онаму. Оти, ако ме гледаш вакво, ама кој ќе се ватам вака за гуша, бе, после кој ќе земам еден камен од оздола, кој ќе направам дим по главата и на место ќе те отепам, разбра? Чекај, бе. Шо е, бе? Слушај. Шо? И јас сум таков како тебе. Ја. Како мене таков, нема. Оти јас сум најголемиот Рамија во местово. Лели слушаш ти бре, али не слушаш оти и кадијата самиот како улав се дери тука, ни цело село да го чујат. Оти се плаши од мене, оти јас од занданите негови избегав. Аха? Чекај, вака ќе направиме. Јас и ти. Ќе се ватиме на облог. Кој ќе направи поголема ујдурма, еве јас ако направам поголема ујдурма од твојата, тогаш ќе ми признаеш од јас сум баша Рамијата и ќе си одиш од местово. Ама ако не направиш поголема ујдурма од мојата, да знаеш оти, ти ќе си одиш од местово. Бидува? Бидува, бе, бидува. Еве ти рака. Слушай, ама... Зати верувам оти си направил таква ујдурма поголема од мојата. Јас треба да те видам, да ме земиш ти мене со тебе таму кашо ќе ја праиш таа ујдурмата и рамилакот. Оти како ќе ти верувам јас? За мене, еве, гледаш, други зборуваат за рамилаците мои. Бидува, еве, дојди и ќе видиш оти, ќе направам ујдурма, шо е најтешка Рамија да ја направи. Ајде, бе. Ајде, со ме. Ајде, ајде. Виде сега? Шо? Како бе шо? Шо? И ми парите шо, бев ги украл. Пак дојдов на истото место и им ги вратив на тие шо му ги украдов. А ти самиот треба да знаеш шо ти, да вратиш нешто шо си украл на истото место, без да те видат, е најтешка работа за Рамија. Абе, може е најтешка, ама има и потешка. Многу е потешко да излезеш од зандана ако си затворен, и тоа баш од кај кадијата. Слушај, сега од овде одиме право во занданите на кадијата. Сега, видов, влегов во занданата, влезе, ја заклучи вратата, ја заклучи.
Значи, говорлив ключот. Говорли ключот. Е, сега гледай како ќе излезам од овде. Чекај, не оди тоа така. Лели, велишо, ти си по-големо да рамја од мене, така? И така било. Ми, јас може утре ден падат и речам, не беше така. Затоа, со оваа работа, јас викнав сведок, шо ќе кажем ти си по-голема рамја од мене. Чекај. Кадио! Ти си тој ешек што сака да биде не Арамија, туку баш Арамија, а? И шо сакаш да бидиш баш Арамија, сега јас тебе баш убаво ќе те награда. Нема да лежиш тука во занданата моја, туку Сургун ќе те пратам 101 година во Анатолија, таму да ги скапаш коските. И оттаму никој не се вратил. Шо не? Сос? Стража! Оковајте го во синџири и расете и нозете. Така да знаеш. Хајде! Ете, Фенди Кадио, се излезе како што ти реков. И парите кај бабата, и крадецот у Зандана, а и девојката си го доби миразот. Се си дојде на своје место. Не, Пејо, не. Остана уште една работа. Која работа бе, Фенди Кадио? Сега јас треба тебе убо да те награда. Оти без тебе и без твојата и трошнина немаше вака се убо да се заврши. Не, не треба, Фенди Кадио. Оти бе, Пејо. Јас цел живот сум сиромав. Арно, ама, умот сум богат. Ашко сум бе, Пејаве, ашко сум бе. Абе не се рекло, бадијала. Човек не се мери по тоа колку му тежи кесето, току колку му тежи умот. Е, ајде, оди ми со здравје. Со здравје, Ефенди Кадио. Ајде.